Спомен домот на Тоше Проески во Крушево, оваа 2021 година, одбележува 10 години од своето постоење. Идејното решение за објектот е на архитектите Дејан Секуловски и Дејан Спасеновски, во соработка со Илија Божиновски. За изгледот на музеот е распишан меѓународен конкурс во јануари 2008 година, а на 25 јануари 2009 година е поставен камен темелникот. Музеот е отворен на 25 април 2011 година, на втор ден од Великден. Така е одлучено, бидејќи Тоше беше голем верник. За 10 години, овој спомен дом го посетиле над 700.000 посетители. Дојдов па, тајно моја, звезда праќам да те повика. Ништо не е сменето, шушка молика. Оваа година се навршија 10 години од отварањето на овој помодерен, така да речам, меморијален центар, кој плени со својот изглед и модерен дизајн и на некој начин, значи, се вклучи во историското Крушево и старата влашка архитектура, вклопувајки се како момент кој пркоси на времето. Цврстината, единственоста, долговечноста се карактеристика на бетонот како материјал. Тоа е всушност делата кои Тоше ги остави зад себе. Белата боја е символ на неговата чиста душа, а додека стаклото е символ на човековата ранливост и минливост. Ваквата композиција на меѓународниот фестивал за архитектура во Барселона, на кој фестивал беа пријавени повеќе од 1000 проекти, беше прогласена како најдобро архитектонско дело за 2011 година. На самиот влез во музеот, вдлабени во бетонот, ве пречекуваат буквите Т и П. Тоше Проески. Како и оваа слика со неговиот препознатлив слоган „Ве сакам сите“. Првото нешто што не пречекува кога ќе влеземе во спомен домот на Тоше Проески е токму оваа слика тука, поставена на самиот влез. Мислам дека тоа е единственото место каде што на посетителите им е дозволено да се фотографираат во самиот спомен дом. Така, точно така. Ова е реализиран проект во соработка со Министерство за култура, одобрен, се разбира, и од неговите родители, да посетители кои го посетуваат музеот, да имаат фотографија за спомен со Тоше. Тоа е во реална големина, фотографијата од првиот концерт на градски стадион во Скопје, да луѓето кои се немале можност да се фотографираат со Тоше до сега, мислам дури беше тој меѓу нас, да имаат прилика да се фотографираат со него. Од кога рековте, од кој концерт потекнува сликата? Од градски стадион 2004-та, првиот историскиот за Македонија концерт, кога прв македонски пејач, токму Тоше, реализира прв концерт на стадион. Тука и неговата позната реченица, „Ве сакам сите“. Да. Неговото животно мото, со кое се обраќаше на секој концерт, на почетокот на секој негов концерт и во текот на концертите, тој и по неколку пати ја поздравуваше публиката со неговото искрено, пред се кажано, „Ве сакам сите“. Токму од ова место започнува и онаа тура која ќе одаѓаат посетителите. Да. Тука, после фотографирањето со Тоше, јас, еве, предпоставувате дека луѓето се изненадени од претходно, значи пред да биде поставена ова фотографија за фотографирање, се изненадени дека сме дозволиле на едно место да се фотографираат. Еве, посебно со Тоше фотографијата, на која е насмеан, неговата харизма, позитивна енергија, неговата насмевка препознатлива, што освојуваше милионска публика. Да започнеме со турата. Так, можеме. Ова е првата витрина која што не пречекува спомен дома кога ќе дојдеме, а тоа е детството на Тоше Проески. Така, да. Спомен куќата, токму, значи, го опфаќа целиот живот на Тоше, од неговото раѓање, од далечната, би рекла сега, 81 година, 25 јануари, кога едно зимско предпладне се роди нашиот ангел. Неговите родители, значи, со самото нивно дозволување, дозвола,
да неговите лични предмети бидат музејски експонати во музеот, се реализира животната приказна на нашиот популарен Тоше. Неговото детство, неговите школски денови протекува во Крушево, во основното училиште Никола Карев. Тоше желба кон музиката појави уште од рана возраст и веќе средното музичко училиште го заврши во Битола. Мислам, кога се запиша, тоа беше негова иницијатива да се бави со музика. Го заврши со одличен успех и примерно поведение, исто и основното и средното музичко училиште, 99-та матурант по Битола, таблото и алманахот. Неколку стихови пишани за него, како и за неговите соученици. Неговите почетоци, како во јавност, датираат од неговиот настап на детскиот музички фестивал Златно Славејче. Првиот детски воедно музички јавен настап. На Тоше, како 11 годишно момче. Тоа е оваа благодарница тука? Да, оваа благодарница ја доби токму за учеството на детскиот фестивал. Песната на влашки јазик во дует со девојче од Крушево. Далечната исто 92 година. Меѓутоа и неговите почетоци датираат од многу рано. Со своји неполни 16 години Тоше вторпат во јавност се појави пред публиката на фестивалот Мелфест во Прилеп. Изведбата Yesterday од Битлси, светски хит, отпеа младо момче кое уште од самиот почеток ги покажа своите вокални квалитети и сите веќе почнува од самите почетоци да предпоставуваат дека од него би било голема звезда. Практично во тој момент се отвораат вратите да. На музичката сцена за него. Да. Точно така. Така. Кај Тоше во случајот, јас ке речам, пресуди публиката. Тоше од секој значи, концерт на наредниот имаше се повеќе и повеќе публика. Така што за кратко време се створи милионска публика на Балканот. Кога веќе почна, Тоше ги надмине и границите на Македонија, веќе излезе на меѓународно ниво. Та има очи, кои ми ги знаат тајните, сите победи и сите порази. Та има раце, кои крие цели светови, и би умрел ја за тие преградки. И би умрел ја за тие преградки. Сега се наоѓаме во делот на музеот каде што имаме две восочни фигури од Тоше. Тука е малку и потемно, да нема светлина, да нема топлина поради самиот восок. Точно. Заради одржување на восочните фигури, значи потребна е малку потемна просторија, меѓутоа доволно светла за да секој посетител ги го погледни ликот на Тоше и да се присети на неговото присуство. На двете восочни фигури тој ше е прикажан тоа што беше комплетен во музиката и пејач и композитор. Инаку тој е кантавтор на свои авторски композиции, пишувани за себе, за своите потреби, за своите албуми. Пишуваше на негови колеги композиции, повеќе на музички одел на композицијата, не поредко, не многу ретко, меѓутоа и поредко текстови на негови авторски композиции, за негови колеги. Тој ше има богата архива, останаа демо снимки необјавени во неговото музичко студио, кое токму пред нас, овој амбиент, е идентично пренесен од неговата куќа во Скопје, каде живееше и работеше тој последните години. Се разбира и облеката на восочната фигура, неговите тренерки и патики. Морам да потврдам, восочните фигури се во реална големина. Каде се правени? Во Украина, во Киев, Украинската школа за восочни фигури ги изработи и двете со ликот на Тоше. Ова е можеби делот од музеот каде што и најмногу привлекува внимание кај посетителите затоа што Тоше го доживуваме како жив, како да е до нас. Да, точно така. Да, кај многу луѓе значи се појавува значи сликата за Тоше како да е жив. И навистина музеот
самиот факт е дека музеот постои да го поврзи материјалното со емотивното чувство, што го имаме ко посетители, ко фанови на тоа ше, човек кој го познававме сите, ние што го познававме, да тоа го почувствуваме дека неговото присуство се уште трае и ке се пренесува генерацијски низ наредните генерации. Ова фигура рековте дека од неговото студио во Скопје, а додека другата е од концерт. Да, тоа последниот негов концерт на стадион во Скопје, третиот поред. Тоа е всушност најголемиот хуманитарен концерт одржан во државава во Македонија, а еден и од најголемите хуманитарни концерти на Балканот. Тоа ше својот последен концерт на 5 октомври 2007 на градски стадион. Го имаше и своето звездено небо, тоа е симулацијата на ламбичките на плафонот. Амбиентот кога во еден момент, во даден момент, тоа ше ја повика публиката, својата драга публика, да ги подигнат и уклучат телефоните мобилни со зборовите «Дајте да направиме звездено небо». Така, тоа е неговиот комплетен стајлинг, облеката од 5 октомври. Посетители кои доаѓаат, посетуваат во спомен куќата, изненадени се, воодушевени и се чувствуваат исто како на неговиот последен концерт, тие што биле во живо. Бар да се разбудам по свет на љубовта без стари долгови и тие се ништа. Спомнавте дека еден од материјалите кој што е направен овој спомен дом е стаклото, кое што го значува кршливоста на човечкиот живот, а токму на тие стакла се напишани најубавите песни на Тоше. Тука стоиме пред песната «Игри без граници». Така, точно така. Овие стаклени површини што се во централниот дел, на музејскиот дел, музејскиот изложбен дел на музеот, се токму напишани цели текстови од песни кои ги отпеа Тоше. Тоше отпеа хитови. Тоше сите песни што ги отпеа ги направи хитови пред публиката. «Игри без граници» токму тоа е првата песна на неговиот последен албум што го издаде, што го промовира 2007 година. Автобиографска не подсеќа на моментот кога се случи несреќата, не подсеќа на крајот, на она убавото што го имавме со Тоше. Меѓутоа ете песната случајно или не случајно, само тој си знае дали автобиографски отпеа. Текстовите инаку напишани на стаклата се на неколку јазици. Тоа Тоше се прилагоди да го задоволи вкусот на балканската публика. Тоше пееше на српски, хрватски, на словенечки, италијански и англиски во своите албуми. Токму текстот на «Још увек сањам да смо заедно», Тоше е автор на композицијата, песната која се издаде посхумно. Една од првите посхумно издадени композиции после трагичниот настан. Колку композиции има на стакла тука во спомен домот? На стаклата во долниот дел има 8 различни композиции, а горе на горниот кат се 4 различни со македонски превод, бидејќи 3 се на англиски, арија на италијански јазик, што ја отпеа со Джана Нанини, познатата италијанска пејачка, тоа веќе на последниот на англискиот албум. Тука се наоѓаме пред една од витрините во музеот, каде што се наоѓа умилениот музички инструмент на кој што свиреше Тоше, тоа е гитарата. Точно така, Тоше уште многу рано пројави желба да свири инструмент, како негов омилен гитарата. Првата акустична гитара, на која што од неговото најрано детство започна првите акорди со овај инструмент. Тоше беше и мултиинструменталист, интересот кон останати инструменти го пројави малку покасно. Свиреше пијано, клавијатури, изборен музички инструмент во Битола, кога се запиша во средното музичко училиште, беше кларинетот. Неговиот кларинет исто така е изложен
во една од поставките од музејот. Тој ше свиреше без проблем удирачки инструменти, значи мултиинструменталист. Освен со музика, што се занимаваш, имаше и своје хоби, а тоа е возењето на велосипед и точно мотор. Точно така. Кои сите млади луѓе, и тоа имаше желба да ги прави, значи, истите активности како што ги прават сите млади. Возењето велосипед го пуштаеше посебно во Крушево, е посебно поголема желба да вози мотор. Тука дел од моторџиската опрема негова, фотографиите сликан со неговиот мотор, возеше Хонда, го исполнуваше, посебно во слободните активности. Тие велосипед и мотор може да се видат и тука во самиот центар, практично, на точно овој така, спомен дом. Како посебно музејски експонати, се во музеот на Тоше, исто така. Колку посетителите сакаат да ги видат, да ги допрат, може би некои дечиња се обидели да се качат на них? Сакаат, секако, да. Секако, пошто тоа се од Тоше, нормално. Да, секој има желба да го почувствува нештото кое го користел тој. Точно така. Велосипедот и моторот беа едни од неговите хобија, но тука на оваа витрина во ќошот може да забележиме дека Тоше исто така се занимаваше и со спорт, да. Односно, неговиот омилен спорт беше одбојката. Тоше во своето слободно време го практикуваше и спортот. Тоа го започна од најрана возраст. Неговите два омилени спортови што ги практикуваше, кикбоксот и одбојката посебно, што е официјален спорт во Крушево, има богата долгогодишна традиција. Таа богата традиција во на постоење на одбојкарскиот клуб во Крушево ја продолжи токму Тоше и еве трае ден денеска во негова чест. Член на одбојкарскиот клуб од неговите средношколски денови, последната 2007 година загарантира стабилен спонзор, неговите спонзори Синалко, кои функционираат како спонзори на одбојкарскиот клуб и ден денес. До последниот ден беше регистриран член во клубот, дресот со број 9, патиките Асикс, токму неговата одбојкарска опрема, во која пред 3 дена, пред трагичниот настан, тоа ше ја одигра својата последна утакмица. Тука во Крушево? Во Крушево, во спортската сала, беше одиграна последната одбојкарска утакмица, кога, за жал, ниту очекувавме дека ќе биде последна негова одиграна. Сигурно трибините беа преполни кога тоа преполни, скандирање од трибините. Се очекуваше секој момент, тоа ше играше втора постава во одбојкарскиот клуб. Во секој момент се очекуваше да тоа ше влезе во игра и да поентира. Секако, дека имаше успех, постигнато од неколку поени на таа последната негова утакмица во која тој зеде учество. Како втора пасија во животот, јас би рекла, после музиката, на тој ше му беше моста на спортот. Тој и секогаш имаше одлична кондиција за сите негови концерти, за сите негови патувања. Темпераментот, младоста си го правеа своето, меѓутоа и спортот како втора пасија во животот. Поставката дел од личниот живот на Тоше, тоа се негови приватни предмети, меѓу кои неговите оригинални документи. Меѓу нив и дипломатскиот пасош, кој го доби како амбасадор на добра волја на УНИЦЕФ, член на светската организација УНИЦЕФ. Членството во УНИЦЕФ 2003 година беше за него на неговата 22 годишна возраст како најмлад член во светската организација таа година. Ослободен да патува без виза, не му представуваше никаков проблем после добивањето на дипломатскиот пасош.
тука се наоѓаат предмети поврзани со духовноста, религиозната определба и вербата во Бог на Тоше. Точно така. И целиот музеј, како што и на почеток кажавме, дека има форма на крст, погледнат од висина, од птичија перспектива. Тоа токму ја потврдува неговата духовност, иако млад човек беше длабоко навлезен во религиозноста, со голема верба во Бога ги постигнуваше неговите успеси и резултати, како што и самиот потврдуваше во тоа. Тука дел од поставката, значи се предмети духовна литература, што ја читаше, со религиозна и духовна содржина, дел од неговите лично поседувани икони, меѓу кои иконата, последната и позлатена икона, која се поклони на гробот на Исус Христос, ја купи во Ерусалим. Истата година, 2007. Значи, Тоше беше поклонник на гробот на Христос во Ерусалим. Точно така, да. Тука се наоѓа и една наметка. Да. Така, тоа е кошулата со апликација Крштение на Исус Христос, во која тој влезе во вода на реката Јордан. Значи, она по традиционално второ крштевање го обави во реката Јордан истата година. Која година е тоа? 2007. Неколку месеци пред трагичниот настан. Го читаше Светото Писмо, Библијата, Новиот Завет, делот предметите што ги набавуваше, посетувајќи многу верски објекти, поклонувајќи се на многу верски споменици и свети места, тоше делот, верските предмети се тука изложени. Тоше беше еден од, може би така да се каже, најголемите хуманисти во Македонија, а колку помогал на луѓето, за жал се дозна многу повеќе дури после неговата смрт. А мането што ни го остави да се сакаме сите и да си помагаме еден на друг, мислам дека продолжува и во овие генерации што ги имаме денес. Точно така. Тој ше остави драгоцени моменти од неговото помагање, помош, несабична помош и хуманитарни активности на луѓе кои чувствуваше дека им е најпотребна помош. Тој ше Не се ограничи дека ќе помага само на таквите луѓе, а тоа беа деца без родители од детските домови ширум републиката и надвор од Македонија и лица со посебни потреби исто така од специјалните заводи. Ги посетуваше, финансиски ги подпомагаше, речиси редовно. Од неговата, јас би рекла, заработувачка, од продажба на влезници за концертите, од кој најголем број беа хуманитарни и од продажба на цединјата од неговите албуми, тој ше искористуваше за хумани цели. Неретко, значи, голема беше бројката во последно време, тој ше помагаше на тие кои побараа директна помош од него. Помошта која им ја пружи на луѓето без возврат. Неговата хуманост, неговата благородност, ќе речам, не научи да се почитуваме на вистина, помагаме себе си да го продолжиме неговото на вистина хумано дело. Добитник на делот наградите, благодарниците во област на хуманоста, добитник на европското признание за европско делување во хуманоста во форма на пеперутка, добитник на признанието од партија на власите, тоше и мајка Тереза, тој побуден од хуманоста на мајка Тереза, исто, наша македонка, родена во Скопје, која помагаше, речиси, на целиот свет, тоа ше го продолжи на некој начин незиното хумано дело. Двата најголеми хуманисти, родени во Македонија, добитник од фондација Мајка Тереза на двете статуетки со незиниот лик. Неговата хуманост, значи, беше драгоцена и со помагање како крводарител, почесен член на Црвениот крст, одликуван со златен медал ради она помошта да спаси човечки живот преку крводарителството. Полека се движиме кон второто ниво на спомен домот на Тоше Проевски. Тука по оваа патека од десната страна на овој зид ја има она позната реченица што предмалку ја спомнавме, што Тоше ја употребуваше во сите негови настапи, а тоа е «Ве сакам сите». Точно. Неговото искрено животно мото, напишано на 103 светски јазици. Бидејќи тој ше ги сакаше луѓето без оглед на која нација, на која вероисповед припаѓаат, без оглед на возраста на неговите публика, фанови на неговите концерти. Тоа беше негово лично обраќање, значи искреноста беше во секоја буква, во секој кажан спор
од неговото «Ве сакам сите». Со неговата реченица «Ве сакам сите» да премине кон второто ниво. Преминуваме кон делот на кариера. Погорниот изложбен дел на споменкуќата на Тоше Проески е и неговата дневна соба, вклучувајќи неговата собна гарнитура со сите овие негови украси, предмети, уметнички слики, вклучувајќи и двете приватни фотографии. Ова дневна соба беше од неговиот стан во Скопје? Да. Таа беше значи сместена во овој амбиент, во неговата родна куќа во Крушево, каде илјадници луѓе првите две години, значи пред да се изгради музеот, ја посетуваа родната куќа. Спомен домот е достоен чувар на неговиот лик и дело, освен што се наоѓа тука голем број негови лични предмети, секоја година се одржуваат и активности во негова чест. Да. Преку низа проекти, музички работилници, едукативни настани, крводарителски акции, хуманитарни настани, се обидуваме на некој начин да го доближиме Тоше до посетителите, а да ги привлечиме и на некој начин да не посетат и нас како музеј. Изминатите години имавме добра соработка, се надеваме дека и понатака ќе продолжиме со национални установи, со музеи, со општини, соработка со надлежното Министерство за култура, преку која соработка црпиме идеи, искуства и ресурси со цел да го промовираме нашето културно наследство. Колку често пати се менува поставката тука во музеот? Поставката обично ја менуваме два пати годишно за роденденот на Тоше на 25 јануари и на денот на трагичната несреќа на 16 октомври. Дали има некои предмети што би се изложили во иднина досега што не били изложени, дали се планира нешто такво? Значи, како што напомена колешката, 350 експонати се изложени, а во депото имаме уште 300 експонати неизложени. Тоа се, значи, предмети, облека, кои Тоше ги користеше како дел од неговото секојдневие, дел од неговите концерти и дел од неговите спотови кои ги снимаше. Кои се ините планови на спомен домот и неговата мисија? Нашата иднина е патека која веќе 10 години ја трасираме и се трудиме значи плодно да ја успеваме плодно да ја изградиме таа патека. Во иднина ќе се потрудиме да ја надоградиме и достојно да постоиме како репрезент кој е веќе препознатлив и во македонската јавност и самото Крушево.